Бисмилlah, валхамдулилlah, вассалату вассаламу аля расулилlah. Благодарност на Аллах, субханаху ва таала, салават и селам на неговиот миленик и пратеник Мухаммед, саллаллаху таала алейхи ва саллам. Во неколкуте наредни минути ќе бидеме во сенката на еден голем величествен хадис на Расулуллах, саллаллаху алейхи ва саллам. Пред да го продолжам хадисот, би ве замолил донесете салават на Расулуллах, саллаллаху алейхи ва саллам. Во хадис кој го бележи Ибн Маџе, хадис сахих, од Буср ибн Џахаш, радијаллаху анху, еден ден Расулуллах, саллаллаху алейхи ва саллам, басака фи каффихи. Еден ден Расулуллах, саллаллаху алейхи ва саллам, плукнал со неговата уста во својата рака. Фа ашаре би једихи илейхи. И со својата рака, со својот прст, пејгамбер алейхи салату ва селам покажал кон таа плунка и рече: „Енна јуџизуни ибн Адам, ва кад халектуке мин мисли хазихи.“ О човеку, зарем ме сметаш немоќен и силен, а јас тебе, о човеку, те створив од нешто слично на ова. Што сака да каже Расулуллах? Аллах Аззе ва Џелле не створил од една капка, капка семена течност. Од таа капка семена течност, која се вика мин маин мехин во Куран, човекот сака да му се спротистави на Господарот Аллах субханаху ва таала. И потоа, пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем продолжи и рече: и кога ќе му се доближи смртта на човекот, култе ејне етесаддек. Човек кога ќе му се доближи смртта, ќе рече: ајде сега да поделам. А веќе времето за делење помина. Драги браќа, овој хадис е хасен, хадис добар, автентичен, точен, прифатлив од Расул саллаллаху алейхи ва селлем. Не учи како пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем практично, илустративно не учи дека човекот е створен од капка семена течност. И потоа го заборава на својот Господар. И потоа ја негира силата на Аллах Аззе ва Џелле. И потоа човекот едно време ќе се освести, ќе сака да прави добро дело, ќе сака да подели. Меѓутоа, касно ќе биде. Затоа, драги браќа, да бидеме свесни за нашиот Господар Аллах субханаху ва таала, кој не создаде од незначителна течност, а тоа е семена течност, кој не савваракум фа ахсана суваракум, и ни даде најдобар лик, не окити со очи. Хува аллази халака лакум ас-самъа вал абсара вал афида, калилан ма тешкурун. И тој е оној што ви создаде и слух, и вид, и срце, а вие многу малку сте благодарни. Да бидеме благодарни на Аллах Аззе ва Џелле и секогаш да се сеќаваме на неговите благодати и да му правиме ибадет и смртта да дочекаме во состојба кога Аллах Аззе ва Џелле е задоволен.